новиот број на Република ќе читате. Црвена тревога во Европа, меѓу бегалците и 4000 терористи. Грчко-европски манипулации, на чија совест се маките на емигрантите. Македонската Имелда Маркос, јахти вили и хедонизам без граници. Не за пакет решение, името мора да се решава посебно. Демографија и статистика, турци и албанци се немногубројни доселеници. До секојдневни нови информации читајте не на republika.mk. Новиот број е во продажба од 21 август.